telefonu. Evo našata redovna rubrika za Вселената од напред на самиот почеток. Почитувани слушатели, да ви се заблагодарам за допринесот што вие го давате во емитувањето на ова наша тематска обработка на тема Вселена и настаните во Вселената, појавите на небото. Да кажам исто така во оваа прилика и вечерва ве прифаќаме на 070-145-921 со ваши СМС пораки или пак на отворената телефонска врска 5511-793. Во нашето студио вечерва Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Му посакуваме убаво да поминеме заедно со вас ова вечер и верувам дека ќе има, да не кажем, мощни атрактивни, мощни нови, свежи информации за настаните случувањата на небото, односно во Вселената. Добра ти вечер, Зоране. Добро вечер. Епа, Зоран, вака, јас вечерва би тргнал од една објава во сите наши информативни изданија, во медиумите, која што зборува за НЛО, виден НЛО над Босна. Станува збор, поточна локација е Нови Травник, Босна и Херцеговина. Настанот се случи на 6 февруари, значи на самиот почеток од НЛО, некаде кон средината. Жителите на босанскиот град Нови Травник имале можност да видат неидентификуван летечки објект на небото. Непознатиот летечки објект се движел на небото, ги менувал, боите го менувал својот облик и својата големина. Ова било навистина ретка можност, атрактивна можност да се види, при тоа земајќи уште повеќе предвид дека првото сознание е тоа дека се работи за НЛО, неидентификуван летачки објект, но дали е тоа так? И покрај тоа што сведоците според објавата на локалното радио Бусовача од Нови Травник тврдат дека ова не секојдневна појава, ја овековечиле со фотографирање и со спотови на своите мобилни телефони. Какви се шансите? Има ли можности на вистина да станува збор за неидентификуван летешки објект? Па да, оваа година, поточно не оваа година, него минатата година, е, да ги изледеме период од овие 10-12 месеци, се рекорд некако во историјатот на НЛО-то, мислам, забележени се рекорден број на пријави на НЛО, и тоа во речиси на сите континенти во светот. Некаде овие пријави изнесуваат преку 380 пати да е видено НЛО. Е, се она што е карактеристично е тоа да ова НЛО е видено и овдека на нашите балкански простори. Значи најнапред некаде во кон средината на минатата година, значи некаде јули, август отплика, беше видено НЛО изнад Хрватска. Па после тоа, тоа НЛО некако се префрли во Велика Британија, таму го гледа, во Шкотска, во Велс, во тие делови. Па, а зошто сметате дека се работи за едно те исто летало? Па се работи затоа што сите карактеристики што се наведуваат во тоа како што ги пишат боите, да, се идентични. Сведоштвата практично. Да, сведоштвата се едно те исти. Значи не се појавуваат групи или јата или слично, значи пријавите се секаде едно тисто дека се работи као, еве сега да не речем, за еден ниски форми големи, значи, бои так. Да, НЛО-то беше во Хрватска, па беше некаде после во Велика Британија, па после кон крајот на декември месец беше видено во Словенија, имаше пријава дека е видено. Потоа почетокот на декември месец некаде. А што го нема кај нас? Па не знам, интересно го нема кај нас. Мислам, кај нас што знам, дали ние уште некако интересни или далеко му е, или сме неразвиени технолошки. Не знам што е. Што е првата. Меѓутоа, речеме, средината на декември месец беше забележено во Хрватска и тоа на неколку места во Хрватска. Значи, започнувајќи од главниот град Загреб, па се во ние пределите на Далмасија. Значи, тамо беше видено тоа НЛО-то. Па после тоа се изгуби и го имаше, поточно не се изгуби, него
За време на инаугурацијата на претседателот, новиот претседател на Соединетите Американски држави Барак Обама, беше сликан еден таков објект, еден таков недефиниран објект, значи во позадината и на фотографијата. Како и астрономите умеете да се заштитите? Не вели Зоран неидентификуван, туку недефиниран објект. Па добро, мислам, не знам, пак мене ми се чудни сите тие објекти што се уват во Вселената. Мислам, ја ќе ви кажам од зашто. Затоа што астрономите кои веќе ги спомнате се луѓе кои што највише гледаат во небото. Мислам, буквално вратовите им се искривени гледајќи во небото. И са јас не знам ни еден астроном од бивши југословенските простори со кој што контактирам, или со некој астроном, да речеме, од поголемите астрономски центри во светот, што е да има видно НЛО. Значи, точно е дека се уваат луѓе, мислам, се уваат и група на луѓе, и буквално пола град не го видел или се така, меѓутоа, не знам ни еден астроном да видел НЛО, а астрономите највише гледаат во небото, мислам, буквално има периоди, ве знам, по нашето астрономско друштво, кога има ноќи и ноќи кога ние гледаме низ небото и буквално поставени се неколку телескопи со неколку фотоапарати и камери. Меѓутоа, ни еден од нас нема ни снимка, ни типа некој видео запис кај што може да се види таков објект. Пример, еве, има примери кај што, да речеме, луѓе гледаат и по, не знам. А сега добро, не е тоа вие да чекате дош, па ајде да морате да го видите НЛО, НЛО. Не е толку честа појава. Па не, значи, еве, би требале да се радуваме, чим е сега се јавило у Босна, значи НЛО тоа се спушта на југ. Се најверојатно, ако очекуваме пријава негде кога да биде од Србија или од Косово, најверојатно дека ќе не помине и нас, па ќе имаме прилика и ние да го видим. Велиш, ќе се радуваме. Тврдиш за вас астрономите ќе се радувате или тврдиш дека и поголемиот дел од пошироката јавност дека и тие ќе се радуваат? Не сметаш ли дека некој би бил застрашен од евентуална таква средба, таква појава да види во реалност? Ма не, ја воопшто не се плашам, мислам, кога би имало НЛО, да речем, мислам, кога би се павило, јас не би, воопшто не би, кога би бил уверен, мислам, не би се уплашил воопшто. Зашто? Затоа што, ако може некоја цивилизација да дојде од кој знае каде, до овде, каде нас, таа се работи за една цивилизирана цивилизација со едно висок степен интелигенција, и таа цивилизација нас сигурно нема да ни наштети, него ќе гледа да не доведе на тоа цивилизацијско рамниште на кое што и самата она. Значи, видете, никаде цивилизиран свет е докажано дека не напаѓа, не убива, него он гледа да те цивилизира, да ти помогне на било каков начин, што значи дека едноставно човештвото треба да се радува ако некој дојде, некој со една таква цивилизација за неколку скалила поголема од наша овдека на земјата. Може би за следната недела ќе имаме и нешто поексклузивно врзано за овој настан во Нови Травник. Додуше и во изминативе 3-4 дена тимот на предпоследната беше во обид да го изконтактира приватното радио Буковача, што ги објави прво овие информации, но не успеавме да контактираме никого, па не фати викендот и така натаму. Ке се обидеме од понеделникот повторно, може би ке добиеме ексклузивна изјава и од некој од очевиците да видиме какво е тоа доживување. Средба со неидентификуван летачки објект. Но тоа ќе биде веројатно во следната недела. Велам ќе се обидеме, не велам дека ќе го сториме. Не знам како ќе реагираат нашите колеги од радиото Буковача. Но да одиме ние со настаните од минатата недела, кои што исто така се атрактивни и примамливи. Од што да тргнаме, Зорене, ајде од оној спектакуларен погреб во Вселената. Не се случува секој ден да се погребуваат луѓе, да се погребуваат личности во Вселената. Таков беше случајот со творецот на звездените патеки, господинот Джин Роденбери и неговата сопруга Мейджел. Тие беа погребани во Вселената, а истото побарање, веројатно лично негово, се случи 2007 година и со актерот Джеймс Дохан. Колку вие астрономите знаете за ова? За овие случаи? Да,
Джин Роденбери е творецот на Звездените патеки. Значи и он заедно со својата сопруга, мислам, он ќе се погребани во Вселената. Е сега организатор на целиот овој настан, еве што ќе се одржи, нели, мислам што ќе биде одржен идната година, ќе биде компанијата Celestis, која е специализирана за вакви погребни ритуали во Вселената. И сега ој малце е чудно, мислам не е чудно, оваа фирма си има еден ценовник со кој што ете го организирате погреб, така да лансирањето и враќањето на посмртните останки овдека на земјата, значи кошта негде ка, не кошта, не чини $2,500 на месечината, тоа чини, мислам, ако посмртните останки, односно пепелта со која што ќе биде однесена на месечината, кошта 10,000, а доларија доека на отворен космос, односно на отворена вселена, кошта 12,500 долари. Е сега, Джин Роденбери, он починуше пред 1991 година, сега оваа година, мислам, минатата година почини неговата жена, така да сега, при, мислам, наредната година, при едно при една мисија која што ќе биде испратена, мислам, према планетата Јупитер, дека во тој вселенско летало ќе биде поставена и пепелот од овие двајца. Иначе, што се однесува до актерот Джеймс Дохан, он, неговата пепел беше растурена, мислам, он полета во вселената, одлета едно 100 км, значи го направи вселенски скок, како што, нели, се нарекува вселената. Пепелта, нели, неговата од висина од 100 км се распрачи, таа едноставно, нели, беше растурена по површината на планетата. Да, земја. По површината, мислам, ако стигнала, она буквално се растурила по целата територија. Е сега, која сме веќе кај Звездените патеки, мислам, сигурно сеќавате на таа една од најуспешните научно-фантастични серијали во историјата на Холивуд, и до сега се снимени 5 сезони од оваа серија со околу вкупно 730 епизоди и 10 играни филмови, така да за следниве години се планира да биде и премиера на 11-тиот филм од овој серијал на Звездени патеки. Во текот на измената денес имаше и други настани. Вниманието најмногу го привлекува двете руски ракети, едната што се распадна во Намибија и втората што е испратена кон Сонцето. Исто така привлече внимание и онај настан врзан со откритието на унгарците за една екстра соларна планета. Но предлагам да се вратиме малку кон музиката, па потоа и за овие настани. При тоа уште еднаш да кажам, нашиот SMS е вклучен 070 145 921.